Да, следува паричен надоместок од страна на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Паричниот надоместок на невработеното лице се исплатува еден месец ако има стаж на осигурување најмалку 9 месеци во непрекинато траење или 12 месеци со прекин во последните 18 месеци. Ако стажот на осигурување, односно работниот стаж во фирмата, изнесува над 18 месеци, а до 2,5 години, тогаш паричниот надоместок се исплатува за време од 2 месеци. И понатаму следува една табела која што може да се најде на интернет страницата на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Исто така, во случај на откажување на договорот за вработување од деловни причини, работодавачот е должен на работникот да му исплати и испратнина, и тоа во случај до 5 години поминати во работен однос, во висина од една нето плата. Понатаму, следните основи се од 5 до 10 години поминати во работен однос, во висина од две плати, од 10 до 15 години во висина од три нето плати, од 15 до 20 години поминати во работен однос во висина од четири нето плати, од 20 до 25 години поминати во работен однос во висина од пет нето плати и за поминат работен однос од над 25 години, надоместокот изнесува шест нето плати.